Добро, бре, дете, бре. Добро, кажи ми, зошто ми го чиниш ова што го чиниш? Срам ми носиш. И мене, и на твоите браќа срам ми носиш. Аман, мори мајко, аман, мори мајко. Не мешај ме мене во овие работи. Јас од ништо и од никого не се жалам. Мојата работа си е моја, неговата си е негова. Оти, мајко, си го арчиш муабетот, кога знаеш дека нема да те послушам. Да сакав да те послушам, одамна ќе те послушав. Ама, мајко, не лути се толку. Вистина е крадец и арамија. Ама сепак треба да се гордееш со него. Е, ова е многу, ова е многу. Да се гордеам. Да се гордеам. Не можам да те слушам. Не можам да те слушам. Да се гордеам со крадец. Епа, ќе се гордееш, мајко. Оти и јас сум прв во занаетот. Сум украл се што сум сакал, сум украл. Ме фатил некој, не ме фатил. Е, моите браќа си се први во занаетот, така си е. Ама и јас сум прв во својот занает. Со браќата ти се гордеам, зашто се први во својот занает. Едниот ги прави најубавите алишта, едниот најубавите чевли. Дури и од дворецот бараат од нив алишта и чевли. Ама, што да кажам за тебе? Ајде, кажи ми, што да кажам за тебе, а? Епа, ќе кажеш дека и јас сум прв во занаетот. Е, ова не можам. Не можам да го слушам, не можам. Ох, леле, среќа што татко ти не го дочека овој срам. Среќа! Мајко, слушај што ќе ти кажам. Јас многу време губам слушајќи го ова. Ти зафати се една иста песна да пееш по цел ден. Остај ме и мене, и брат ми, и него. Нека си работи што мисли дека е убаво. Нека си работи. Еве, јас немам ништо туѓо во животот земено. Ама тој си е таков, мајко. Таков е, таков се родил и таков е. Ете, мајко, и јас немам што повеќе да кажам. Јас работа си имам. Калфите и чераците ме чекаат. И мене раката не ми фаќа, ама ете, тој се родил таков. Ајде, ајде. Ајде, одете си сите, одете си. Јас си мислев вие, како постари браќа, како поумни, како домаќини, ќе му зборувате, ќе го поучите. Ама сме го учеле, мори мајко, не еднаш, 100 пати сме го учеле. 100 пати сме го учеле и што уште да го учиме? И тие ме учеле, мајко, ама јас ништо не слушам. Слушајте сега, јас отидов, оти имам многу работа. А вие, ако сакате, учете се, поучувајте се тука, ајде. Е, го слушате ли? Е, го слушате ли? Е, шега се бие со не, сите. Држете ме, држете ме, оти сега ќе го отепам, држете ме, ќе го отепам, дете. Бри, не можам да се изначудам дека во моево царство имало такви мајстори. Мајстори над мајсторите. Толку убаво да си го знаат занаетот. Бри, арно што ми кажа за оваа работа советникот. А демек, чул, сирачиња биле, саде со мајка, ама занаетот ептен салам го знаеле. Е, море, арно сторив што ја викнав мајка им, та да ја распрашам за овие работи. А, така, арно, велат, дошла, чека да ја викнам. Е, ајде, да ја викнам, поарно со неа збор два да скрстам. Ајде. Мајче, доајди, влези. Повели, заповеда и чести ти, царе. Мајче! Повели. Не бој се ти. Јас за лошо не сум те викнал. А оти јас ништо лошо не сум сторила. За Арно, за Арно те викнав. А, мајче, ај седни си троа до мене, муабет сакам да си чиним. Не, не. Не, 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 не бој се, ти реков, седни си убо, чоечки, еден муабет да си чиниме. Како што ќе заповедаш, честити царе, така нека биде, ќе седнем. Така, така. Сакав да те распрашам нешто од советникот. Аха. Чув дека во моево царство имало мајстори над мајсторите. Устабаши, што занаетот ептен убо си го знаеле. Аха. А тие биле твои деца? Мои се. Мои се, честити царе. Ама тоа што се големи мајстори, тоа си е од Бога. Не оти јас сум ги родела толку големи мајстори да бидат. Од Бога си е тоа дарбина. Честити царе, јас за ништо не можам ниту да се пофалам, ниту... Е, добро, сега ми спомна советнико, што занаети има. Моите синови. Нека ми се живи и здрави, сите тројца се мајстори на својот занает. Тројца? Сите тројца. Како рече тројца? Еми, јас знам дека се двојца. Ха? Тројца се. И со поголемиот и со помалиот. Можам да се фалам и да се фалам и уста да не затворам. Едниот ми е мајстор за алишта, кројач е. Да, да, да. Едниот чевлар е и најубави чевли прави. Да. Знаеш, честити царе, и кај тебе во дворецот прават такви. Да. Можам да се фалам, уста да не затворам. Така. Ама... Што? За најмалиот, Што занает има тој де сега што го спомна? А? И тој си е мајстор, ама сето тоа си од Бога. Ама, не, ама, не, чекај, се си од Бога, не од мене. На кој занает? Не, не, не. Има занает, ама не работи. Ја, занает, а не, ама не работи. Честити цар. А дали... Не работи, а печали, заработува. Е, чекај сега, бре, мајче, не можам да те разберам. Како има занает, не работи, а печали, заработува? Како? О, тоа сакам да кажам, честити царе. Тоа сакам да го кажам дека тој е мајстор на својот занает, не работи, а заработува, не знам како да ти кажам, честити царе. Кажи де, не бој се, кажи што, како да не... што занает, што работи, што работи, што не работи, а... Тој е, честити царе, крадец. Вистински крадец. Арамија? Баш арамија? Вистински крадец. Ау. И што може да украде? Ја, се плашев ова да го кажам, честити царе. Да не се налутиш. Па и другите двајца синови, што никогаш раката вака не им фатила, нешто лошо да не им направиш. Не, не, не. Затоа многу се плашев да кажам, заради постарите синови, големи домакини се, го учат, и јас го учам. Му зборувам, ама не, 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 не му фаќа умот. Не сака да послуша. Вели, јас сум си мајстор на занаетот, не сака да послуша, честити царе, ама за ништо не сме виновни, ниту двајцата синови што ги имам постари, ниту јас. Не бој се, не бој се, ништо не им правам јас, ниту на синовите, ниту тебе. Е, фала ти. Ама ова сега што ми рече за најмалиот, рече бил арамија и тоа баш арамија. Може ли да украде се, а да не го видат и да не го ватат? Па досега така беше. И вака ќе направиме, мајче, сеа. Лели ми го кажа ова. Ти ќе му речиш на овој твојов, најмалиов, арамијата што го рече. Да може да укради од дворецо мој нешто, а да не го ватат. Ако не го ватат, богато ќе го наградам. А ако го ватат, ќе го погубам. Разбра, мајче, али не разбра? Е, толкуа ми беше. Разбрав, разбрав, ама немој, честити царе, немој. Зошто овде во дворецот, овде чувар до чувар, вака сте ги наредиле, немој, честити царе, зошто да го погубуваш? Вистина, какво е, такво е, дете ми е, жал ми е, честити царе. Ама ако е арамија, и тоа баш арамија, треба да можи да укради таму кај што чуваат. Е, тогаш, ако укради, ќе му речам: „Аферим на занаетот“, и богато ќе го наградам. Ако не, ќе го погубам. Мој честити. Мајче, ајде. Оди и утре да дојдиш кај мене, та да ми кажеш шо било и као било. А и моите ќе ми кажат. Ајде. Така, значи, а? Е, така, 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 како што ви кажав. Ајде, кажете сега, кажете што да правим, а? Е, ой, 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 јас не знам што да кажам на ова нешто. Е? Можам само да благодарам што не се налутил, ете, за нас двајцата. Е, тоа се плашев, да не се налути за вас двајцата. Брате, главата ти е во твоите раце. До сега тие убаво ти фаќа, сега нека ти е со среќа. И, мајко, немој повеќе да не викаш за вакви работи овде, да ни го губиш времето бадијала. Леле, леле, леле. Јас не знам. Си има глава и нека мисли дали му е арен занаетот или не. Леле. Абе, јас не знам што е тоа што толку вас ве засега. Тоа си е моја работа и јас ќе ја завршам. Леле. И што велиш, што рече царот? Да украдам од дворецот што и да било. Е, така рече, така. Што и да било, само да е од дворецот. Ау, добро, тој толку ме мисли будала. Што и да е? Е, што и да е. Добро, така нека е. Како така нека е? Ќе крадеш? Синко, немој. Немој. Немој, ќе те фатат. Ау. Ќе те фатат, ќе те погубат, синко, ќе те погубат. И, мајче, како ти се синовите? Здрави, живи, секој по својот занает. Честити царе, секој по својот занает. А оној најмалиот што требаше да... Најмалиот и тој по својот занает. Ама... Вмеана е, честити царе, со другари се собрал таму и јадат, пијат, се честат со... Со што де, кажи, не бој се. Една пастрма некоја. А од каде им е пастрмата? А? Па од кај тебе, честити царе, не. Така ет, мајче, така ет. Сабајлево ми кажаа мене. Кога сакале да готват пастрма со грав, пастрмата ја немало. Ја има, честити царе, ја вмеана. Знам, знам, вмеана ја украл. Добро, така нека е, за оваа работа зборот што сум го дал ќе го одржам. Еве ти едно ќесе пари. Земи го, мајче. Јас бев жива умрена од стравој. Не, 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 јас сум цар и зборот го држам. Јас се плашев дека и мене ќе ме погубиш и син ми. А, не, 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 не. Слушај ме убаво што ти велам. Земи го, тоа што сум го ветил, ќе го исполнам. Јас сум цар и зборот го држам. За казнување имам јас тука на дворецов кого да казнам. Туку слушај ме сега пак нешто друго. Лели е таков арамија, сега вака ќе направиме. Ќе му речиш ти вака: да го украде коњот мој. Ако успее да го украде, а да не го ватат, ќе му дам две кесиња злато. Ама ако го ватат, ќе го погубам. Толкуа. Појќе муабет не правам. Ама кај може? Мајче, реков и не порекнувам. Ајде сега. Оди си слободно и ич не бој се. Се ли е во ред? Се е во ред, се е во ред. Еве, ко шо сум го дал зборот, еве ќе го одржам. Две кесиња со злато. И нека му се алал и парите, и коњо нека му е алал. Со алал да го јава. Ме налути со ова што ми го украде коњот, ама, ете, бил мајстор. Не лути се, честити царе. Не лути се, ама ти така сакаше. Твоја заповед беше ова, ти, честити царе, бараше коњот да го украде. Не лути се. Добро де, добро де, мојот збор назад не го враќам. Тоа што сум го рекол, еве, го сторив. Сега слушај ме уште нешто, мајче. Ќе му речиш на оној твојон, најмалион, арамијана, да ја направи се оваа работа. Што? Прстено од царицата, што и стои на прсто од раката, да го украде и да не го ватат. А ако го украде и не го ватат, царски зет ќе го сторам. Ќерка ми за жена ќе му ја дам и половината царство ќе му го дам. Ама ако го ватат, готово. Ќе ја загуби главата. Честити царе, те молам на колене. Мајка сум. Каков е, таков е. Дете ми е. Зошто да ја загуби главата? Немојте такви работи. Кај се видело? Кај се видело од прст прстен да се земе? Еве, клајте го в затвор. Цел живот нека седи таму в затвор. Затворете го, заклучете го, да не украде веќе ништо во животот свој. Ама ова не, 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 ова не треба да се бара, па главата ќе му отиде, честити царе, не. Реков, и мојот збор назад не го враќам. Разбра, али не разбра? Разбра. Тоа што го реков, тоа ќе го направам. А сега, Ајде, оди и кажи му го ова. Колку пати треба да ти кажам? Слушна или не слушна што рече царот? Слушнав и знам дека ќе биде тешко. Е, и? И? Знаеш што, синко? А да си побегнеш ти одовде, а? А кога може онака да ти фаќа раката, кога можеш онака да крадеш, зошто пак да не можеш да си побегнеш, да си фатиш туѓина и да не се вреќаш? Ја, и да признаам дека не ме бива. Не. Леле, леле, не му иде умот. Царице, спиеш ли, бре? Спијам, спијам. А, слушај, прстенот го чуваш ли, а? Каде е прстенот? Ами на рака ми е, бре, царе. На рака ти е? На рака ми е. И така да го чуваш, оти тој ќерата може. Слушај, убаво да го чуваш. Оти јас сега, ако сум цар, на едно место морам да одам пешки. А ти да внимаваш да го чуваш прстенот. Разбра? Арно де, арно, ама кажи ми, кој може од рака да ми го земе прстенот? Ами, кој може, можеш ти да го чуваш? Ај, јас да... Ајде, ајде, разбра. Царице, царице, оти спиеш, ти реков да не спиеш. Не спијам, не спијам, де. Царице, дај ми го ти прстенот мене, па ако сакаш, спи три дена и три ноќи, оти тој ќе го бара кај тебе, не кај мене. А, тоа е измама, царе, измама. Не се договоривме така, нели? Ако со арамијата арамиски. Дај прстенот, царице. Е, мајче, кај ти се синовите? Честити, царе, секој по својот занает. А најмалоно? Е, и тој по својот занает. А, не лути се, честити, царе, ама ти така сакаше, ти така заповеда и... Не, не, не се лутам, мајче. Тоа што го реков, тоа и ќе го сторам. Реков дека ако го направи тоа нешто, ќе го сторам царски зет и половината од царството ќе му го дадам. Е, така. Сега ќе појдиш ти дома и ќе му кажеш до вечерва да биди кај мене. Ама како царски зет и овој занает појќе да не го ваќа. А, честити царе, немој да се шегуваш со мене и со... А и не знам дали принцезата ќе го сака таков каков што е. Јас ќе го сакам. Ама ако не го работи тој занает. Слушна, мајче? Слушнав. Тој занает појќе да не го работи. Ќе му кажам, ќе му кажам. И царски зет ќе се стори. Ќе му кажам.